По завршувањето на вториот фестивалски ден на АКТО во Тетово, до мене имам Ивана Васева, програмски директор на целокупните случувања кои што беа дел од овој фестивал, кои што се реализира во Битола, Штип, Скопје и сега во Тетово. Здраво и како се заврши целиот овој циклус на АКТО фестивалот, кој што е специфичен и представува фестивал на современи уметности? Да. Ба баш сега се наоѓаме очигледно во една атмосфера каде што веќе се пакувам и го затварам овој фестивал. Значи, само што току го завршивме фестивалот во Тетово, морам да признаам дека покрајно и умор кој што постои во позадината, дека се чувствам многу задоволно од целата приказна кој што ја почнавме уште во август и завршува дури сега. Имам многу хајлајти, не можам да оделам нешто што најмногу оставило впечаток. Да речеме дека почнавме во Битола со една серија на настани која што траеше, интензивна програма која што траеше 3 дена. Понатаму се случуваше во Скопје, кој што генерално има сосема друга, имаше и друга структура, и соработувавме со многу организации со кои што и соработуваме и сакавме да отвориме некој нов поглед на нештото и во Скопје. Штип беше дефинитивно многу интересен, каде што се обидовме заедно да работиме, да продолжиме нашата соработка со Куц Текстил и со организацијата Гласно и заедно да некако да го покренеме прашањето за правата на текстилните и кожарските работници во Источна Македонија и еве во Тетово што туку завршивме со прашањето за воздух, односно најосновното прашање кои се дека сите треба да не прашање него едно основните барања, сите треба да живееме здраво и да дишаме чист воздух. Според вас, дали АКТО ја оствари својата цел и дали изврши влијание на некој начин на јавното мислење и перцепцијата на луѓето за денешнината? Па не мислам дека тоа може веднаш да се види после завршувањето на фестивалот. Генерално, на едно основно ниво, ние сме доста задоволни од тоа, од соработките што ги имавме првенствено со сите организации до сега, а понатаму и од публиката која што ја имавме и од прашањата кои што се отворија. За тоа какво влијание и каков ефект понатаму ќе остави овој фестивал, ќе мора да бидеме сведоци во некоја подолгорочна стаза. За сега во момент барем ги отворивме прашањата кои што или се солидаризиравме со прашања кои што не толку многу се актуелни во држава. АКТО завршува. Дали веќе од понеделник започнуваат подготовките за втората фестивалска година? Па, да речеме дека прво ќе одмориме малце, а подоцна дефинитивно од јануари почнуваме со разработка дана на АКТО 12. Ќе видиме како тоа ќе се структурира понатаму, бидејќи еве сега со овој фестивал не само што разнишавме фестивал, што значи фестивал за современа уметност генерално, и го деконструиравме тоа прашање, туку и пробавме да соработуваме и со некои нови партнери кои што со кои до сега не сме соработувале, така да мислам дека тоа сеќе ни предстои еден пат на градење и понатаму.